Во петок со почеток од 15 часот и 30 минути во салата на Суветот на Обштина Штип ќе се одржи координативниот состанок за манифестацијата Пестрамалијада 2024. Затоа организационниот одбор упатува покана до сите заинтересирани угостители кои сакаат да се вклучат на манифестацијата да бидат дел од координативниот состанок. Ние како организационен одбор на манифестацијата Пастрамелијада 2024 година упатуваме покана до сите угостители кои се заинтересирани да земат учество на манифестацијата да присуствуваат на координативниот состанок кој ќе се одржи во салата на Советот на Општина Штип на ден 6.9.2024. Четврта година петок со почеток од 15 часот и 30 минути велат од организационниот одбор. Годинава по 16-ти пат ќе се одржи манифестацијата Пастрамалијада на две локации на улицата Ванчо Прќево Штип, односно познатата едносмерна. Манифестацијата ќе се одржи на 20 и 21 септември.